Во изминатите шест децении, Преспанското езеро изгубило 60% од својот воден волумен, а од 1963 година неговото висинско ниво е намалено за околу 10 метри, а на некои места водната линија се има повлечено дури 3 километри. Преспанско езеро можеби и не се регистрирани или нема регистар на подземни бунари и на механизми кои што се користат за наводнување на обработливите површини. Наитно мора да се воспостави регулирано искористување на водата, подземната, меѓутоа и површинската за наводнување. Исто така големо внимание мора да се посвети на притоките кои што се, како што веќе спомнав, едни од најглавните загадувачи на Преспанското езеро. Мора да се санираат дивите депонии во регионот и нормално рационално искористување на природните ресурси. Исто така морам да потенцирам дека самата природна поврзаност на Преспанското езеро со Охридското езеро, заради карстната природа на Галичица и тие канали под Галичица кои што овозможуваат вода од Преспанско езеро непрекинато да се влива во Охридско езеро, е еден предизвик повеќе. Доколку го сочуваме Преспанското езеро, го чуваме и Охридското езеро, затоа што е потенцијална закана Преспанското езеро за Охридското езеро.